Традицијата станува луксуз за македонските граѓани. Сезоната за зимници е во полн ек, но високите цени на зеленчукот се причина за многу домаќинки се откажат од правењето ајвар. За разлика од лани, годинава за 20% е поскап црвениот пипер. Но не само ајварката, по астрономски цени се продава и останатиот сезонски зеленчук, кој поради беспарицата е достапен само за оние со подлабок џеп. Многу скапо. Не се купува ништо живо. Не, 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 скапо е. Нема, нема пари зашто. Со малку примања сам јас посебно. Нема, нема пари. Многу е скапио. Патлиџан 80 денара, тоа што е. Високата цена на зеленчукот и овошјето е резултат на сѐ помалото домашно производство. Пример за тоа е и доматот, кој оваа есен го има многу малку, па поради тоа 1 килограм чини 100 денари. Скапата нафта и ѓубривата, како и лошата аграрна политика, се причина за многу земјоделци се откажат од нивите. Пред неколку си години во една од наши три чешми овде доаѓаат секој ден по пет-шест камиони комбиња и носеа за Скопје. Сега луѓето, немало кој да работи, не е точно, немат услови, немат вода. Балванско, лакавичко, нема услови за работа, а не дека нема кој да работи. Денеска ајварката се продаваше од 40 до 60 денари, а модриот патлиџан околу 120 денари за вреќичка. За да се направат десетина тегли ајвар, од домашниот буџет ќе треба да се издвојат околу 2000 денари. Но ако се земе во предвид и трудот што се вложува, крајниот есап покажува дека ајварот навистина станува луксуз.